И здраво на сите дечки, Мате овде денес, кој што гледате, нема ништо да играме, толку ја реагираме на Funny Moments футбол. Па ја име, само да супрам глас да нема копирайт, ми реки едно видео така имаше копирайт и не се пушти на Ютуб. Нека имаше копирайт, да. Ај са, да ми... Окей, сака нешто да го изгледаме. И. Ца. На крај се заедам. Сакаше нешто кој Неймар така се нова да направи. На крај се заедам. Јеп, се заедам. Ой, на шо се случва? Кој е глупо дете? Знам да се толку глуп. Оу! Ау! Не сум взела... Шо прави ово бе? Гуманат глетело. What? Го повтара на крај. Интересно. Добро, и сега сто постатува от него. И се направи добро на крај. А лесната. Еднаш от него. Вторка. И трет по две кепати. И я, не знаю, дали с мевак. Ты шо, трои гумана? Да, на крысе, да. Да. Это мой ком. What? Сыгли. Хоп! Интересно. Забавно, забавно. Затрань. Леле, вака ги тресна од земја, вака нешто. Шо? А, не, не. Шо прави, но не нормално. За ова треба да бидеш дрво. Но дрво не сушено, не ран. What? Шо прави овој бе? Фан, ги саки утна. Ова не утна, тук си дадам сам со... Со себе гол. Ете, ко многу се палиш. Вот. Зара шо е фани? Ова е фани. Шо прават овие? Само некој танц прават. Шо? Ио! Шо прави? Добро... Е, ова... Нема да го изгледаме цело, туку сакам само нешто да видите како е... Не, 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 интересно. Да стопирам на... Ако ќе биде 10 минути. Окей, окей, не играт, некото. Шо прави ова?
padnu. Sad na kraj ko se praši, na kraj padnu. Interesno. No para go bitch garage way. Oh, muscle, biceps, triceps. Какая такая тапка? Лет на побуреке. Я рагби сейчас закнули. Ау, сукаци бала. А она срека, дебок у него, дебок. Свинь, как у меня нервировал. Да-да, да. Я. Уф, как лошадь, пан. Tuvo el mod de bobo. Ay, no. Cucu. Me rasgo. Dobro, una babonca. Tu papá no me. Eso. Coquilla, ya no la prey, no la prey, espagan. Беше много яко. Гли. Ой, куда ме я пак и се залето само вой. Буф. Та-та-ра-та. Гоу. Каква банана. Мо, добро, ма не фани ме мати. Смеш. Кога снимам? 7 минути. Ей, как гумие. Чупну. Вот. Шупры вы. Раков нахуй не шутил в фатке вот так. Не шупры, дечкова. А, как вас изрендал. Или пакна. Ой. Я не могу молчать, это сколько на войне салта напрямо. Так, а мы с вами седем. Окей. Окей, хорошо. Еще. Не. Банана. Не сам скрши кошу, так она ж. Или на, не знаю, не знаю, не шо пукнок. Оу. Какая скокна и. А вот давай, куда мак не се радва у себе. Оу, как. Коя вртенка, а я ось гъзда де гол. What the fuck, вы кушаркары? Могли его кинезов, для его кинезов. Мысли его можно его фати. Он какой-то... Фу, не видел хорошо.